Добро вечер. Охрид ќе добие модерно јавно осветлување, многу нови инвестиции и нова мерка која ќе значи напредување на стандардот на многу семејства, најави денеска премиерот Никола Груевски на собирот во Штип. Во О2 и за развојот на руралниот туризам на Шарпланина, но и за свечената академија по повод 70 годишнината од Црвениот крст. Викендов во Охрид се одржа 9-те семинар на Јапонска карате асоциација. Одговорно лице и потписник на сметката од хотелот Престол во Охрид, приходите од свадби и други веселби не ги прикажувал, туку парите ги присвојувал за себе. Двајца алпинисти загинаа, хеликоптер го спасуваше македонецот Здравко Дејанович од Хималај. Ова е неделно издание на Дневникот 2 на О2 телевизија. Гледајте не! Охрид ќе добие современо и модерно јавно осветлување. Народен собир на ВМРО-ДПМН е во Штип. Премиерот најави зголемување на платите за униформираните вработени во МВР. Канадски авион после тување излетал од пистата. За среќа, повредени нема. Охрид ќе добие современо и модерно јавно осветлување. Усвоена е одлуката за јавно-приватно партнерство за јавното улично осветлување. На последната седница на Советот на Општина Охрид, кога одлуката беше изгласана, советниците од опозицијата запрашаа зошто јавното улично осветлување не се финансира самостојно без партнер, бидејќи ваквата инвестиција е повратна. Од Општината децини дека ваквиот начин со јавно-приватно партнерство е најповолен. Усвоена одлуката за јавното осветлување во Охрид да се изведува со јавно-приватно партнерство. На седницата на Советот на Обштината стана збор за ова прашање. Координаторот на СДСМ Јован Стојановски истакна дека доколку овие пари, односно 3,5 милиони евра, ги вложи Обштината сама без приватен партнер, целокупната инвестиција ќе биде вратена и токму затоа не им е јасно зошто се прави со јавно-приватно партнерство. Значи, зошто во случајов ние да му даеме на некој приватен партнер од Чешка да стопанисува и да заработи 5 милиони евра, чисти 5 милиони евра и да си ги поврати своите инвестиции, кога сето тоа можеше да си го направи Република Македонија. Секретарот Димитар Спасиски истакна дека Охрид мора да добие модерно улично осветлување. Според експертите, изработената физибилити студија најдобар начин е со вакво партнерство. Избрана е бонитетна фирма од Чешка која ја сноси целата инвестиција и е одговорна во наредните 15 години за јавното осветлување, потенцира секретарот. Согласно физибилити студијата, предвидено е партнерот да инвестира 3 милиони 570 илјади евра во модернизација на системот на осветлување. Што тоа значи? Замена на постоечките светилки, вкупно 7627 со LED енергетски ефикасни светилки, кои што се во моментов функционални, и дополнително изведба на 620 комплет нови, значи надградување на системот за улично осветлување за 620 нови сијалични места. Со изборот на партнер, Охрид добива функционален систем на јавно осветлување, кој е од голема важност за градот. Освен системот, градот добива и квалитетна услуга, како и 220.200 евра годишно слободни пари од оваа инвестиција, додава Спасиски. Денес од Штип, премиерот Никола Груевски објави нова мерка која ќе значи напредување на стандардот на многу семејства. Тоа е мерката усогласување на платите на униформираните и овластените лица во Министерството за внатрешни работи со платите на униформираните и овластените лица во Царина. Премиерот истакна дека ова долги години со право го очекува униформираните и овластените лица во МВР. 20% изголемување на платите за периодот април 2015-та декември 2017-та за униформираните и овластените вработени во МВР. Ова го објави премиерот на Република Македонија Никола Груевски на своето денешно обраќање пред Штипјани, при што истакна дека ова долги години со право го очекува униформираните и овластените лица во МВР. Во периодот од април 2015-та до декември 2017-та ќе се зголемат платите на униформираните и овластените вработени во МВР. Со што? До декември 2017 тие ќе се изедначат целосно со платите на истите во Царината. Вкупното зголемување на платите за периодот април 2015-декември 2017 ќе изнесува
околу 15 до 20%, односно по околу 3000 денари по работник месечно. Премиерот Груевски нагласи дека мерката почнува да се применува веднаш, односно со исплатата на платата за април 2015 година, што ќе се исплати во мај, при што истите ќе бидат повисоки од исплатените во април за околу 4-5%, зависно од стартната основа. Премиерот додаде дека со оваа мерка ќе бидат опфатени околу 10.100 униформирани и овластени лица во МВР. Груевски потсети дека пред некое време од опозицијата се обиделе да направат конструкција и класична манипулација поврзана со изградбата на автопатите и напорите на ВМРО-ДПМНЕ да издействува пониски цени и најповолни услови за државата и да ги прикаже како нешто друго со цел да ги компрометира, истакнувајќи дека тоа е лага и долна конструкција. Од тука оштип сакам да му порачам. Джабе пробуваш да не оттргнеш од проектите и делата кои ги градиме за Македонија и за нашиот народ. Не само што ќе се градат во исто време три автопати, како никогаш досега. Туку ќе се гради и четврт автопат во исто време. Автопатот меѓу Гостивар и Кичево. Затоа што тоа е еднината на нашата држава. Голема инфраструктурна мрежа. Патишта, автопати, водоводи, канализациони мрежи, нови училишта, болници. Тоа го правиме и ќе го правиме и никој нема да не запре. Знаеме ние дека тоа е целта, дека меѓу другото и тоа ги боли, зошто одиме напред, зошто земјата се гради, зошто фабрики почнаа да се градат, тоа им пречи, изјави Груевски. Премиерот Груевски потенцираше дека во последно време се почесто се зборува дека откако виделе дека ова што го прават не им проаѓа кај граѓаните, ќе пробаат да исценираат и да искрираат случај кој ќе разгори меѓуетнички тензии. Груевски подлече дека мора сите да бидеме максимално присебни и да не дозволиме да го направат финалето за кое оваа нивна операција е измислена, да не дозволиме да не закрва ниту по политички, ниту по верски и етнички линии. Најавени нови инвестиции и зголемување на бројот на работени во Штип и регионот, најави на денешниот собир премиерот Никола Груевски. Проширување на бројот на вработени е најавено од компанијата Johnson Controls и холандската компанија Antura, додека проширување на постоечките капацитети се очекува од Technical Textile и американската компанија Amphenol. Премиерот потенцираше дека за конкретните инвестиции и дела е вложен многу труд и ангажман од владата и од локалните самоуправи во овој регион и се од големо значење за овој регион. Најавена и нова инвестиција од компанијата Condevo од Италија, лидер во производството на топлотни разменувачи на бојлери и добавувач на светски познатите производители на бојлери, ќе инвестира во индустријско-развојната зона во Штип. Странски инвестиции и нови вработувања во Штип и регионот вети на денешниот собир пред Штипјани премиерот Никола Груевски. Тој истакна дека Технолошко-индустријската развојна зона Штип е реализирана инвестиција на Johnson Controls во висина од 18 милиони евра, каде што работат околу 1500 вработени. Тоа што е новина е дека од компанијата најавено е проширување на бројот на вработени до 1700 и да вработат уште 200 работници до крајот на годината. Technical Textiles, инвестиција која само во првата фаза е во висина од 15 милиони евра и со која се предвидени најмалку 600 вработувања, во мај-јуни годинава ќе отвори својата фабрика и ќе започне со работа и вработување, изјави Груевски. Кога пред неколку недели бев во Кочани, објавивме дека американската компанија Amphenol во Кочани, каде веќе работат околу 400 лица, донела одлука за префрвање на 6 своји дивизии во Македонија и тоа во технолошко-индустријската развојна зона Кочани-Виница. Висината на оваа инвестиција ќе изнесува околу 20 милиони евра и се предвидени околу 2000 нови вработувања, 2000 нови работни места. Денес сакам да објавам дека во вториот квартал на годината, значи за 2-3 месеци од сега, ќе се подготвува и официјално ќе дојде до потпишување на договорот со оваа компанија и веднаш потоа почеток на градба на нивните капацитети и реализирање на новите предвидени вработувања. Холандската компанија Antura, која во Кочани инвестираше 6 милиони евра, досега вработи 100 лица, а во наредниот период ќе го зголеми бројот на вработени за уште 200 нови вработувања, официјално ќе биде отворена на 6 мај. Пред 10 дена и официјално почна со работа новоотворениот капацитет на компанијата Актива Аутомотив во индустријската зона во Штип, која е кооперант на белгиската Ванхол и која веќе вработи 100 лица, планира уште 200 дополнителни вработувања, посочи Груевски.
Денес сакам, почитувани присутни, да објавам една сосема нова инвестиција со дозвола на самата компанија со која работеше министерот Џери Наумов. Денес можам да објавам дека компанијата Condevo од Италија, лидер во производството на топлотни разменувачи за бојлери и добавувач на светски познатите производители на бојлери, не информираше дека донесе одлука за инвестирање во технолошко-индустријската развојна зона во Штип. Инвестицијата во вкупна вредност од над 40 милиони евра и минимум 250 нови вработувања во период од 5 години. Груевски истакна дека конкретните инвестиции и дела се од огромно значење за целиот источен регион, дела за кој е вложен многу труд и ангажман од владата и од локалните самоуправи во овој регион. Продолжуваат скандалите околу воздушниот транспорт низ светот. Канадски авион веднаш по слетувањето излетал од пистата поради снемување електрична енергија на аеродромот. За среќа нема жртви, а дел од патниците претрпеле полесни физички повреди, а неколку се во состојба на шок. На другиот крај од светот пак, намерно неспособен аеродромот во Сана. 4 дена откако започна воздушните напади во Јемен, борбени воени авиони на арапската коалиција го бомбардираат аеродромот во Сана и комплетно ја уништија пистата. Борбени авиони на арапската коалиција минатата ноќ го бомбардираа аеродромот во Сана и комплетно ја уништиле пистата, објавува BBC. Оваа операција, предводена од Саудиска Арабија, се спроведува против бунтовниците под чија контрола во моментот се наоѓа поголем дел од земјата. 4 дена откако започнаа воздушните напади против шиитските бунтовници и приверзаниците на поранешниот председател Али Абдулах Салех, комплетно ја неспособен аеродромот во престолнината, потврдува извор од авијацијата. Ден откако персоналот на Обединетите нации беше евакуиран од Сана. Исто така, воен представник објави дека во текот на ноќта извршен е воздушен напад врз штабот на бунтовничката републиканска гарда во базата Ал-Субаха во западниот дел од Сана, при што се убиени 15 војници, а 18 биле повредени. Авиоударите на арапската коалиција почнаа во ноќта спроти четврток, 26 март. Представници на Саудиска Арабија соопштија дека бомбардирањата ќе продолжат до оној момент во кој ситуацијата во земјата ќе постигне стабилност и безбедност. Авион од канадската компанија Air Canada слетал на пистата на меѓународниот аеродром во Халифакс во југоисточна Канада, пошто удрил во далековод и претрпел голема штета. Но за среќа сите патници и членови на екипажот ја преживеале несреќата, објавува Russia Today. Портпаролот на компанијата Air Canada на својот Twitter профил потврди дека авионот со лет 624 од Торонто за Халифакс излетал од пистата веднаш по слетувањето, бидејќи несреќата се поклопила со изненадното исчезнување на струја на аеродром. Сите 132 патници и 5 членови на екипажот се евакуирани од авионот кој е сериозно оштетен во несреќата. Никој од патниците не се здобил со повреди кои би го донеле во прашање неговиот живот, но повеќе патници се стекнале со исекотини или биле во шок состојба и локалната болница примила 50 патници со полесни повреди, додека 2 пациенти веќе се пренесени во болница со возило на итна помош, објавува CBS News. Во последните 2 до 3 години, најактуелно во Охридскиот регион е садење на цреша. Најбарани се по крупните сорти и истите претежно се извезуваат. Помалку се пробиваат и аронијата, како и годжито. За неколку денови ќе се започне и со зимското третирање за заштита на јаболкото. Најактуелно последниве неколку години кај нашите земјоделци во Охрид и Охридскиот регион е садење цреши. Црешата има големо значење како земјоделско растение затоа што е припитомена и е една од најзастапените растенија во овоштарството поради своите вкусни плодови што се користат во свежа и преработена состојба. Плодот на црешата е исклучително месест и има сладок вкус. Последниве неколку години, еве 2 до 3 години, тренд во Охридското подрашје е проширување на големо на черешната. Тоа е черешна која што од повеќе сорти има, тоа е крупноплодни сорти, кои што исклучи вода за извоз,
И се садат, мислам, голем замав зиде последниве 2-3 години садењето на черешни. И се уште е актуелна, мислам. Покрај оваа овошна култура, помалку се пробиваат и аронијата, како и годжи бобинката, меѓутоа најинтересна е црешата Вели Левески. Зимската заштита на ковчестите видови на овошје за некој ден ќе започне со зимското третирање на јаболкото. За зимско третирање на овоштарството, тоа е белото масло во комбинација со од бакарните препарати Нордокс, Фунгуран, Купра Блау и така натаму. Покрај овие култури започнува сезоната на садење кокар, лук, пипер, како и со самото затоплување на времето поактуелно садење на компирот. За овие овошни култури владата на Република Македонија доделува и субвенции за сите активни земјоделци кои имаат поднесено барање и ги исполнуваат условите за истите. Шарпланина има одлични услови за развој на руралниот туризам. Експертите сметаат дека потребна е стратегија со која ќе се искористат потенцијалите, ќе се привлечат странски туристи и ќе се отворат нови работни места. Една од најпосетуваните локации е местноста Петочко Водиче на Тетовско Беловиште. Еве какви се тамошните зачетоци на руралниот туризам. Ова е Петочко Водиче. Место на Тетовско Беловиште, кое за посетителите е прва асоцијација за духовен мир, создаден од звуците на природата и убавиот помин на планина. Ова место води кон познатите белошки водопади. Овде има еден помал, кој е најбуен во април, кога се топи снегот на шара. Мештаните го претвориле местото во вистински планински рај. На еден од нив му се сонило и ја изградил малата црква Света Петка. Во неа е изворот по кој местото го добило своето име. Звуците на природата, жубурењето на реката, песната на птиците, овде се како лек за душата. Но и водата е лековита овде на Петочко Водиче. Луѓе од различни вери доаѓаат најмногу кога имаат проблем со очите. И потоа сите сведочат дека водата им помогнала за да го подобрат своето здравје. До овде води пат кој е изграден со поддршка на многобројните иселеници од Беловиште. Местото станувало се попосетено, а гостите сакале овде да престојуваат, да ја запознаат традицијата, да ја вкусат храната, да го почувствуваат спокојот. Така се отвориле неколку гостителски објекти. Собствениците се потрудиле преку нив да ја представат овдешната етнокултура. Тоа се зачетоците на шарскиот рурален туризам. Покрај духовниот мир да си најдат и психички мир, така што наоколу се со птици. Гостите не обожаваат да им пуштаме музика, значи сакаат чисто да га осетат реката, природата и се наоколу што фигурира околу нив. Но со доаѓањето на странските туристи се појавила и потребата од сместувачки капацитети. Во близина на Петочко Водиче нема услови за тоа, зашто овде нема ниту струја. Угостителите имаат идеја туристите да се сместуваат долу во селото, а го решаваат и проблемот со енергетската стабилност. Пред 2-3 години, уште кога по свеќи тука гостите се служеа, кога по свеќи си правевме и забави, значи се од прошлава година, значи се обложуваме во фотоволтажни панели, значи ова беше пробно. Значи прошлата година поставивме фотоволтажни панели. Експертите за рурален туризам со кои поразговаравме, овдешниот развој го гледаат во стратегија на чие создавање ќе работат сите што можат да дадат свој придонес. Локалните самоуправи што може да помогнат луѓето кои што сакаат да работат, значи приватниците кои што сакаат да работат во ова насока, што може да помогнат сите оние организации кои што се занимаваат дали се планински, еколошки или не знам, други спортски друштва кои што работат на Шарпланина, значи сите овие субјекти во еден кош. Изработка на стратегија. Развојот на руралниот туризам значи отворање нови работни места. Во ова преубаво место што го посетивме, веќе има неколку вработени, а преку лето нивниот број се зголемува. САД и Иран се приближуваат до спогодба за клучните прашања околу нуклеарната програма на Техеран, но се уште остануваат спорни некои прашања на 4 дена до крајниот рок за постигнување првична нацрт спогодба, објавуваат анонимни извори од преговорите кои моментално се случуваат во Лозана. Од вчера во Лозана се министрите за надворешни работи на Франција, Германија, како и високиот представник на Европската унија за надворешна политика и безбедност Федерика Могерини, а денеска освен кинескиот министер за надворешни работи, во Швајцарија пристигнуваат и шефовите на дипломати на Велика Британија и Русија.
САД и Иран се поблиску до спогодба за клучните прашања за нуклеарната програма на Техеран, но се уште остануваат некои спорни прашања 4 дена до крајниот рок за постигнување на првичната нацрт спогодба, изјави анонимни извори од преговорите кои се одржуваат во Лозана. Според тие извори, Иран дал првична согласност за лимит од 6000 или дури помалку на центрифугите кои може да ги користи за збогатување ураниум во главниот објект. Освен тоа, прифатил да го извезува во Русија сиот збогатен ураниум што го произведува. Нерешени останале прашањата околу траењето на евентуалните ограничувања на иранската нуклеарна програма, мониторингот на почитување од страна на Техеран и некои други теми. Високиот представник на Европската унија за надворешна политика и безбедност, Федерика Могерини, изутринава во Лозана разговараше за нејзините позиции на преговорите со министрите за надворешни работи на Германија и Франција, Франк-Валтер Штајнмајер и Лоран Фабиус. Министерот за надворешни работи на Кина, Ван Ки, исто така пристигна во Швајцарија денеска за учество во преговорите, а според представници на кинеската делегација тој донел дополнителни предлози. Американскиот државен секретар Џон Кери денеска ги откажа плановите да се врати во САД на одбележување на споменот на неговиот покоен колега од Сенатот Едвард Кенеди со цел да учествува во преговорите во Лозана. Тој требаше да учествува на церемонијата на отворањето на Институтот Кенеди во Бостон, заедно со семејството на покојниот сенатор од Масачусетс, денеска јутре, но имајки го предвид продолжувањето на преговорите во Швајцарија, за жал тој нема да може да го сподели тој специјален момент со нив, изјави портпаролот на Стејт Департмент Мари Харф. Кери води интензивни дискусии со иранскиот министер за надворешни работи Мохамед Джавад Зариф во Лозана од четвртокот. Од вчера во Лозана се министрите за надворешни работи на Франција и Германија, како и Могерини, а денеска, освен кинескиот министер за надворешни работи, во Швајцарија пристигнуваат и шефовите на дипломатиите на Велика Британија и Русија. Деветти семинар на Јапонска карате асоциација се одржа викендов во Охрид. Организатор е Охридскиот карате клуб Самурај од Охрид, а инструктор сенсеј Златко Кеско шести дан. Тој искажа задоволство од заинтересираноста на охридјани за занимање со јапонските боречки вештини, ако при тоа се земе предвид и фактот дека во градот екзистираат 4 до 5 карате клубови кои се активни повеќе од десетина години. Викендов во Охрид по деветти пат се одржа традиционалниот семинар на Јапонска карате асоциација во организација на карате клубот Самурај од Охрид. Секоја година во овој период и во ноемврискиот период се случува ваков семинар во трајање од 2 дена, за време на кои се случуваат 4 тренинзи, а на кои учествуваат 3 клуба. Инструктор беше сенсеј Златко Кеско шести дан. Та ги посетиме Охридскиот клуб. У ствари тука се 3 клуба. Охридски, да си дојдам малку дома ја, да, нели, тоа што го сум го работел тука, да го предам и на сограѓаните бивши. Сенсеј Кеско вели дека е задоволен со заинтересираноста на охриѓани за занимавање со јапонски боречки вештини, ако при тоа се земе предвид дека постојат 4-5 клуба кои активно работат повеќе од десетина години. Тој додава дека во клубовите не се забележува некоја енормна бројка на членови, но генералната бројка е задоволителна. Да, секој овој семинар го користиме за средба меѓу нас, инструкторите, за да може да се, нели, да се направи една фаза понапред во рамките на учење на учениците понатаму, нели, она скалило кое што е меѓу учителот и ученикот и главниот инструктор, нели, тоа е во суштина, е тоа целата акција која што се спроведува. Инструкторот вели дека препорачлива возраст за прва средба со јапонските боречки вештини е 5,5 до 6 години па нагоре, зашто станува збор за малку построга дисциплина на тренинзите. Инаку никогаш не е доцна за практикување на јапонски боречки вештини. Секој човек во различна возраст има различна придобивка од овие вештини, па дури и човек на 60 години да почне да се занимава, има известна придобивка од јапонските боречки вештини. По повод одбележувањето на 70 годишниот јубилеј од формирањето и делувањето на Обштинскиот Црвен Крст, вчера вечер беше организирана свечена академија. На истата беа доделени јубилејни признанија на најзаслужните волонтери, со што на четворица им беа доделени златни плакети на Црвениот Крст Охрид, а на двајца златен знак на Црвениот Крст на Република Македонија. На свечената академија и предходеше промоција на книгите биографии на основачите на Црвен Крст Анри Динан и Густав Монје.
Со свечена академија во Центарот за култура Григор Прличев, вчера вечер беше заокружена целодневната програма, организирана по повод 70 годишниот јубилеј од формирањето и делувањето на Обштинскиот Црвен Крст. Во официјалниот дел беа доделени јубилејни признанија на најзаслужните волонтери и активисти изминати ве 70 години во Црвениот Крст. На четворица волонтери и активисти им беа доделени златни плакети на Црвениот Крст Охрид, и тоа на Виолета Масин, професор во пензија, Јован Душковски, лекар во пензија, Милутин Секуловски и Љупчо Милковски. Сите тие навистина долго време се активисти, долго време волонтираат во Црвениот Крст, дале дел од себе за оваа организација и за хуманоста, и заслужно одат овие јубилејни признанија. Златен знак на Црвениот Крст на Република Македонија ќе добие Славица Илич, професор во основното училиште Свети Климент Охридски, и Марија Алексиоска, доктор во трансфузиолошкото одделение во Охрид. Во знак на благодарност за организирањето и испратената помош за поплавените подрачја во Србија, на Обштинската организација Црвен Крст Охрид и беше доделено признание од страна на Црвен Крст Крагуевац. Предходно беше извршена и промоција на книгите, биографии на основачите на Црвен Крст, Анри Динан и Густав Моније, кај кои прва се јавила идејата за помош на оние, на кои помошта им е најпотребна, додава Точков. Чи сите оние граѓани, не само во Охрид, во сите градови во Македонија каде што има обштински организации на Црвениот Крст, ќе можат да одат во тие организации, да ги позаимат книгите, да ги користат, да ги читаат, или во самата организација да дознаат повеќе за хуманото движење на Црвениот Крст. Книгите се приведени на македонски и на албански јазик, додаде Точков. Секторот за внатрешни работи Охрид поднесе кривична пријава против 34-годишниот ЗЦ од Охрид поради постојање основи на сомнение за сторено казнено дело за тајување. Пријавениот во својство на одговорно лице и подписник на сметката од хотелот Престол во Охрид, приходите од свадби и други веселби не ги прикажувал, туку парите ги присвојувал за себе. На тој начин фирмата која стопанисува со хотелот ја ставил во долгови, со што противправно прибавил корист од 997.194 денари. Поради постоење основи на сомнение за сторено казнено дело за тајување, СВР Охрид поднесе кривична пријава против 34-годишниот ЗЦ од Охрид, имено пријавениот во својство на одговорно лице и подписник на сметката од хотелот Престол во Охрид, приходите од свадби и други веселби не ги прикажувал, туку парите ги присвојувал за себе. На тој начин фирмата која стопанисува со хотелот ја ставил во долгови, со што противправно прибавил корист од 997.194 денари. Пријавениот ЗЦ остварениот промет го внесувал како позајмица од негово име на сметка од хотелот, како би можело да се поминат платите за вработените. Не ги плаќал набавките, а приходите од свадбите и другите организирани забави не ги пријавувал. Сусна наредба во 2012 година, собствениците на хотелот кои живеат во Австралија, пријавениот од Шанкер го назначиле за менаџер на хотелот. Со тоа ЗЦ го водел исплаќањето на платите на вработените, раководел со набавките и сплаќањето на роба, раководел со постапките за обезбедување на гости и нивно сместување, го изготвувал распоредот за работа на персоналот, истиот ги склучувал договорите со странките, односно се што се работело во хотелот било под негова контрола. За успешно извршување на менеджерските обврски, собствениците на хотелот на пријавениот му обезбедиле патничко моторно возило Opel Astra, кое вработените го сметале како службено возило. Спасен македонскиот алпинист Здравко Дејанович, а двајца алпинисти трагично завршија по спуштањето од хималајските врвови, се вели во соопштението на Федерацијата на планинарски спортови на Македонија. Според нашиот алпинист, сите членови од тимот имале некакви повреди, физички или психички, а тој завршил со смрзнатини на рацете. Суровоста на условите, ниската температура како и лавините дополнително ги отежнуваат условите за слегување. Искачувањето на Анапурна 1 е огромен успех за нашиот алпинист, но и за македонското планинарство.
Трагично заврши спуштањето од хималајските врвови за двајцата алпинисти Пемба Шарпа од Непал и Самули Мансика од Финска, додека спасен беше македонскиот алпинист Здравко Дејанович после успешното искачување на Анапуран 1. Како што стои во соопштението на Федерацијата на планинарски спортови на Македонија, поради голема исцрпеност, тимот составен од 13 алпинисти изгубил многу време и бил принуден да остане на 7400 метри. Следниот ден продолжиле до кампот 4. Нашиот алпинист Здравко Дејанович изјавил дека сите членови имале некакви повреди психички и физички, а тој самиот имал смрзнатини на раците, но се чувствувал добро. По пристигнувањето во базниот камп, заедно со другите членови со хеликоптер биле превезени до болницата во Катманду, Непал. Отежното било слегувањето на алпинистите пред се поради суровоста на условите, ниските температури од околу минус 50 степени, следени со леден ветар, кој уште на врвот предизвикал смрзнатини на лицето и на раците, како и големи лавини каде се губи и голем дел од опремата. Инаку ова е огромен успех за македонското планинарство. Алпинистот Здравко Дејанович стана прв и единствен македонец кој досега има искачено три врва над 8000 метри, а со ланското искачување на К2 и овогодинешното на Анапурна 1, како и со претходно искачење од Монтеверес, до денес е нашиот најуспешен хималаец, чии успеси полека влегуваат и како врвни светски достигнувања во хималаизмот. Ракометарите на Охрид со победата од 29-21 на Работнички во Скопје го завршија регуларниот дел во Суперлигата. Во меѓувреме, ракометарите на Вардар загубија и во мечот за третото место на Final Four турнирот од СХ Лигата, откако беа поразени од Загреб со 23-26. Себастијан Фетел триумфираше на денешната Формула 1 трка за големата награда на Малезија. Во спортскиот блок на О2 и деталите за синокешните НБА надпревари. Победа за ракометарите на Охрид за крај на регуларниот дел од сезоната. Охриѓани во последниот надпревар беа подобри со 29-21 од тимот на Работнички. Ракометарите на Охрид доминираа во текот на целиот надпревар, а тоа им овозможи лесна и убедлива победа трета во серија. Најефикасни во составот на Охрид беа Мите Караиванов со 6 погодоци, додека 5 пати реализираше пивотменот Иван Тасески. Ракометарите на Вардар не само што не ја одбранија титулата во СХ Лигата, туку денеска го загубија и надпреварот за третото место. Поуспешен со резултат 26-23 беше хрватскиот представник Загреб, кој го доби дуелот меѓу две екипи кои обезбедија место во четвртфиналето на Лигата на шампионите. Во неизвесен надпревар црвено-црните беа совладени од хрватскиот првак, кој во последните 10 минути направи разлика и ја сочува до крајот. Крилото Добривој Марковиќ постигна 5 гола, додека Стоилов, Карачич и Шишкарев беа стрелци на по 4 погодоци. Петар Ангелов имаше 9 успешни интервенции. Синоќа се одигра 5 надпревари во најелитното кошаркарско друштво НБА Лигата. Тренерот на Атланта, Майк Баденхолцер, на синоќешниот надпревар против Шарлот одлучи да ја одмори стартерите Корвер, Хорфорд, Тик и Керол. Јастребите го загубија надпреварот со 115-100, а македонскиот интернационалец Перо Антич за нешто повеќе од 20 минути поминати на паркетот реализираше 3 поени и 2 дефанзивни скока. Најефикасен кај гостите беше Кент Бејзмор со 20 постигнати поени, 5 скока и 2 асистенции, а на другата страна Кемба Вокер со 21 поен и Жералд Хендерсон со 20 постигнати поени го предводеа Шарлот до 31-та сезонска победа. Играчите на Golden State уште еднаш потврдија дека се најдобриот тим во НБА Лигата ова надпреварувачка сезона, откако синоќа на гостински терен го совладаа тимот на Милвоки со 108-95. Војните продолжија со серијата победи без оглед на фактот дека веќе го обезбедија првото место во западната конференција, а со 60-тата сезонска победа поставија и нов клубски рекорд. Синоќа Стеф Кари повторно беше главниот виновник за победата со постигнати 25 поени, 4 скока и 6 асистенции, а беше пратен од Клей Томсон, кој реализираше 21 поен, 5 скока и 4 асистенци. Кај Милвоки најефикасен беше Крис Мидлтон со 14 постигнати поени, на кој додаде 2 скока и 3 асистенци. На останатите 3 надпревари, Чикаго пред својата публика го декласираше тимот на Њујорк со 111-80, Јута Джез славеше над Оклахома со 94-89 и Портланд ги совлада Денвер во најефикасниот надпревар синоќа со 120-114.
Денеска преовладуваше умерено облачно време со повремени сончеви периоди. Минималните температури ќе се движат од 1 до 8 степени, а максималните дневни температури ќе достигнат до 4, односно до 13 степени. Стабилно време ќе имаме и во понеделник, утринските температури од минус 2 до 5 степени, а максималните дневни ќе достигнат до 8, односно до 17 степени. Во вторник во Македонија ќе биде претежно сончево со локална облачност и топло. Температурите ќе бидат во пораст. На одва следува метео. Почитувани, на одва го следевте второто неделно издание на Дневникот. Останете на ова фреквенција. Имајте пријатна вечер со програмата на телевизија О2.